Аларм за здравје. На секои два дена по еден лекар ја напушта државата. Од почетокот на годината, 159 лекари побарале потврди од Лекарската комора за да можат да работат во странство. Последните 8 години над 1200 лекари, повеќето млади специјалисти, ја напуштиле државата. Речиси да нема здравствена институција во регионот која што не се соочува со недостиг од лекари, особено специјалисти. Од сите профили кои што, за жал, ни итекако требаат во болницата, почнувајќи од доктори, завршувајќи со средниот и со нижиот персонал, кадар е малку, луѓето се преработени, меѓутоа што е тоа? Проблемот е изразен во помалите општини, како за кратко можат да останат без специјалистичка помош од одредени области. Ако не пратиме интернист оваа година, ќе останеме без интернист. Ќе имаме проблем после неколку години за интернист, а не само ние, туку и целиот регион Берово, Пехчево, Делчево со Каменица. Според официјални информации од германската амбасада, дневно се доставуваат 70 до 80 апликации за работни визи. Од нив, најмалку 50 се одобруваат. Колку меѓу нив се со лекарски дипломи, точни податоци нема. Главна причина за заминувањето на лекарите се условите за работа и платите, нешто што државата се обидува да го ублажи. 1 јануари 2019 година се прават проценките за пресметка на средствата за кои што треба да се инвестираат во зголемување на платите на медицинскиот персонал и кај докторите платите да изнесуваат 100.000 денари. Освен лекари, не е мал и бројот на среден медицински персонал кој заминува во странство. Во Штип во моментов се едуцираат околу 200 медицински сестри. Каде сѐ уште незавршените кадри ја гледаат својата иднина? По завршувањето на средното училиште планирам да се запишем факултет. Дали по факултетот? По факултетот. Вработување каде? Па планирам овде, но ако нема услови, и во странство. По завршувањето на ово средно училиште, тоест стручно, можам веднаш да се вработам, бидејќи на трудот на пазарот се има голема побарувачка за медицинската струка. Но имам голема желба да одам на факултет и по факултетот да стажирам. Во странство. Германија, Хрватска и Малта се државите каде најчесто заминуваат македонските лекари и медицинските сестри.